Нашите машини се пласираат секаде во светот. Ние сме многу благодарни на општина Кавадарци што ни ја даде довербата да набави машини од нас и сигурни сме дека ќе ја оправдаме таа доверба. Посебно сме среќни што општина Кавадарци е една од оние општини кои ја сваќаат важноста на промовирањето на домашните производи и за тоа сме многу благодарни. Нашите машини, како што реков, работат во над 50 држави на сите континенти во светот, но продажбата во Македонија ни е особено драга. Значи, ние исти вакви машини испорачавме 40 во само еден светски град оваа година, но верувајте ми, овие три ми се подеднакво драги како тие 40, затоа што се тука. И благодарни сме на општина Кавадарци и се надеваме дека ќе бидат задоволни од нашите производи и дека понатаму ќе имаме простор да надоградиме флотата. Станува збор за нови метларки од македонски производител, што е многу битно, и станува збор за метларки од среден вид, кои што ние ги класифицираме за поурбани места, односно поурбани заедници и по потесни улички, да можеме да го опфатиме целото подрачје на општина Кавадарци. Морам да потенцирам да кажам дека општина Кавадарци 2018 година беше првата општина надвор од град Скопје што донесе метларки за машинско чистење и пометување на улиците. Јас сум денеска среќен и благодарен за тоа што имаме три нови метларки, па ќе потенцирам, од македонски производител Брако-Велес, со Евро 6 светски стандард на емисии на загадување, со економичност максимална во делот на потрошувањето на гориво и со гаранција која што ја дава фабриката за понатамошното работење на самите метларки. 20.000 метри квадратни да метат на час, така да имаат огромен капацитет. Обуката ќе се изврши од самата компанија и мислам дека нашиот пример како општина ќе го следат и другите примери.